Катерина Трендафиловска, Милена Димитровска, Ивана Стојчевска. Ова се имињата на првите три најдобро пласирани ученички од шесто и шесто деветгодишно образование, кои што во рамки на пролетните крос натпревари во трчање кои што ги организираше Општинското основно училиште Свети Климент Охридски, истрчаа најбрзо во дисциплината 400 метри за женски. На натпреварите кои што и овој пат се одржаа на градскиот стадион во Делчево, во машка конкуренција во истата возрасна категорија, но во дисциплината 600 метри, најбрз на целната линија беше Мартин Панчовски, кој што ги остави зад себе Дарко Ивановски и Кирил Енгевски, кои што завршија како второ и трето пласирани во машка конкуренција. Значи, денес овде на градскиот стадион во Делчево се реализираше пролетниот крос предвиден во наставниот план и програма на Основното училиште Свети Климент Охридски. Активно учество зедоа сите ученици од нашето училиште и беа поделени во четири групи, и тоа шесто ново и шесто старо одделение посебна група, момчиња и девојчиња, седмо и осмо одделение посебна група во момчиња и девојчиња. Благодарност да истакнам до вработените во нашето училиште кои што помогнаа во реализацијата и до домаќините на градскиот стадион. Кај повозрасните категории, седмо и осмо одделение во дисциплината 600 метри женски и годинава прва на целната линија пристигна Дијана Антовска, која што зад себе ги остави второпласираната Аница Зафирова и третопласираната Моника Цонева. Во најсилната конкуренција, седмо и осмо одделение, 800 метри машки, најбрз беше Џунет Ибраимов, кој заедно со Андреј Манасиев и Лучијано Миленски беа најдобрите тројца во својата категорија. Според распоредот, победниците во своите дисциплини обезбедуваат понатамошно учество на регионалните натпревари во трчање.